Брзо, останав бремена без никакви проблеми, дури побрзо и од очекуваното. И беше буквално сѐ во ред до 34-та недела, каде што доаѓа до предвремено породување и на свет го носам моето прво дете. После само неколку дена ние го губиме нашиот син. Паоло почина од респираторен дистрес. Втората бременост ни даде надеж за живот, дека има зашто да се продолжи да се живее. Мојот втор син доаѓа на свет, повторно со царски рез. И приказната добива една поинаква страна и прогнозите за тој да преживее се поголеми него кај нашето прво дете. Таа борба траеше неколку месеци, но кога помислуваш дека кошмарот завршил, тогаш животот повторно одлучува да те тестира. И нашиот втор син се најде во исклучително тешка, животно загрозувачка ситуација, каде што крајниот епилог беше смрт. Значи, по втор пат, во рок од 3 години, ги губиме нашите две деца.